Добар ден. Добар ден. Добар ден. Почитувани граѓани, денеска бираме претседател на државата наша, на земјата наша, на Република Северна Македонија. Тоа е многу важна функција, функција која што е првиот репрезент на државата надвор, но и репрезент внатре, нашиот врховен командант на нашата армија. Денеска е прво најважно да успеат изборите, да имаме успешен избор на претседател на земјата наша. Истовремено, од одлуката ќе зависи во кој правец и со какво темпо ќе продолжи да се движи земјата наша. Јас верувам дека ќе продолжиме побрзо, забрзано темпо, да се движиме напред, да бидеме рамо до рамо со современиот западен развиен свет. Секако очекувам да после изборите продолжиме со проектите, продолжиме со процесите, продолжиме со развојот, продолжиме со унапредување на квалитетот на животот на нашите граѓани. Се надевам дека изборите ќе бидат успешни и се надевам дека ќе се движиме напред заедно како што наличи.